Другари, денеска дневна аналитика, ама доста ветер дува. Така да не знам колко ќе се слуша добро. Ама ќе го тестирам и Samsung уедно, Note 20 Ultra. Најкиот телефон до сега што сум го имал во мојот живот. Просто од звер, од технологија. Значи, вчера се случи една многу интересна работа. Еден дечко од Македонија ми пишува која е најпаметна работа да се направи и која е берза да се користи у Македонија. Значи, почнува како и сите до сега. Над 5000 души ќе го имат направено у Македонија. Праве профил на cex.io и поради тоа што cex.io, знаете, не е толку сигурно како Binance, взима типо да го префрла биткоин за $500. Взима биткоин да го префрла у Binance, от sex.io на Binance, и замислете си, чека више 9 часа да му стигне. Пишувам и дали е нормално, кажав му дека е нормално да се чека и 9 часа. Може ја имам чекано највеќе, колко беше првио највеќе период, што го имам чекано е 24, вторио беше 48 часа да имам чекано биткоин да се префърля от KuCoin на Binance. Значи нищо чудно, чека повеќе време и после, откако помина, нели, доста време, па ми пишав, мислам, јас му пишав дали му има стигнато тај коин. Кажа дека му нема уште стигнано и викам, ако сакаш снимам ми видео, за да видиме, нели, да не е нещо сгрешило. Гледам, дечкото е културно. Значи отвара cex.io да ги изваде, видро. Оде на депозит, нормално, копира и адресата от Binance за биткоин и постира, пасте оде, дори ја не забележав, замисли си, оди неквалитетен мобилен и неквалитетно видео, не се виде, не се гледа толку бројките, ама ја следев процедурата на како ја постира, дали точно. И после у едно видео гледав дека, значи, прати ми трансакцијата успешна. Чекавме повеќе конфирмации, ама уствари конфирмациите, неговата беше успешна трансакција пратена. Ние уствари у тај момент, замисли, бев изненаден дека cex.io, мислам, некои $2 милиона у биткоин се префрлуваат од cex.io, замислете си, на Binance. $2 милиона. Не мора да значи дека се, нели, од Македонија. Само, ама беше доста интересно, имам $2 милиона. От тия $2 милиона и неговите $500 заедно, нели, пратено со тия адреси. Се уредно конфирмации. За повеќето коини, нели, уште се чека конфирмации за да се префрлат. Нормална трансакција и дечкото забележува дека, кога му кажав да ги провери, нели, сегаш кога се праќа било кој коин на било кој адреса, се проверат последните 3 бројки и првите 3 бројки. Без разлика дали се го постирал или не. Дали си го купирал добро или не. Значи, секојаш, дори кога го постираш, треба да ги провериш првите 3 и последните 3 бројки. Кај него се случи дека има закачан много як вирус, значи типовите. Дечкото е валиден студент, како што го разбрав, и има симнувано за факултет програми. Тамо чекат тие хакери, како што ми кажа еден другар. Сите тие програми, кои што ги симнувате без пари. Значи, преку тие програми, они може да ви инсталират, фактички ви инсталирате, нели, таква латка која ще го прави тоа, код, или фактички може дори да ви го гледа целиот десктоп, што правите по цел ден, да ви ги видат и пасфори, да ви видат дека складирате се. Значи, за тоа треба да внимавате што симнувате од интернет, нели, вие сте студенти, најнормално немате у таа држава соответни услови за да се купите апликации и програми кои ще ви требат. Значи, гледате да се снајдете, нели, без пари. Ама во едно треба да знаете дека кога планирате да работите со крипто, треба да го правите на посебен за... Знам дека е, нели, скапо, немат сите по 5 лаптопи. Али гледајте да имате антивирусна програма, гледајте да имате посебен лаптоп за тај шо ви е за на факултет, а дома на домашниот компјутер, нели, повечето луѓе ще ги познаваме, имат лаптоп посебен за факултет, дома имат посебен десктоп.
Че гледайте тие ще имате, да, ви, да не го користите истио лаптоп за берзите, кои ще го користите за учение и дека си имнувате такви програми. Че прашене на време, кога и на вас ке ви случи тоа. И шо устварим управяше програмата? Програмата ще има инсталирано. Кога он ја копира таа адреса од Binance, фактички, кога оде пасте, нели, на адресата, таа програма му го изменува, му ја изменува биткоин адресата, тоа е тешко да го забележиш. Затоа ја викам, треба секогаш првите три и последните три, ама дечкото е нов, не ги има гледано сите видеа, копира, следе, нели, степ бај степ од интернет видео, и кога, у моментот кога го постира, тоа му постира адресата на хакер. И он ги, нели, најнормално, confirm, одиш withdraw, и автоматски ја праќа на хакера, и хакера го има земено 500 евра у биткоин. Чи тоа е целата заштита на дечкото. Има пратено на customer support, нели, мейл, али поради тоа што самата cex.io и Binance се доста зафанани со работа, кој што им читано, има милиони луѓе кои што се уклучуват дневно и имат цекви, нели, проблеми и слични проблеми. Чи ќе видиме шо ќе им одговорат. Мале, мислам дека парите си изгубени трајно. Сеќавам се дека на KuCoin прв пат пред 3 години го имам видено истиот проблем. Не во Македонија, значи има се случено на надвор од Македонија. KuCoin го решава тај проблем со тоа што може да ја меморира адресата која ви е оригиналната од кого ќе унесете првиот пат, и после цело време ја користите таа адреса или кога ја постирате, оно покаже дека е различна адреса. Таа треба па вече да го тестирам, да го пробам. Сеќавам се дека KuCoin беше единствената која што го имаше решено тај проблем, поради тоа што кенив највеќе луѓе има изгубено пари на тај начин. Да инсталират штетна програма која што ја мене адресата при самото пасте. Че луѓе, внимавајте што правите. Кога веќе упаѓате на големи суми, Македонија 500 евра е голема сума, гледајте да имате антивирусна програма, да го изчистите вашиот компјутер пред да улезете у крипто, да го изчистите, да го форматирате, да избришите се што не ви е потребно, и гледајте да ги чувате пасвордите надвор од тај компјутер, научете се да ги чувате надвор од него, заради тоа што може да се деси друг тип на напад, за да ви ги украдат. Тоа вижте, има случувано во странство, гледате, почнува да се случува и во Македонија. Значи тамо има луѓе доста креативни и паметни, кои што немат пари да уложат, ама имат доста, нели, познавања да земат да ве хакират. Тоа е нивната работа. Значи внимавајте, луѓе. Више еден дечко од Македонија, значи изгуби 500 евра при трансфер. Ако ми дозволе, можна и да постирам и слики и видео. Само треба да гледам да не бидат, да не се види нешто позадина, нели, не сегајки. Тоа не знам како ќе го изведам. Сликите се доста матни. Ке треба да му кажам да ми прати по-добри слики. Али треба дефинитивно да се објави такво нешто. Јас го повикав и у емисија, ако сака да објасне по-убаво. Само не знам дали ќе се одлучи да излезе у емисија. Поради тоа што кај нас знаете, иако ќе е многу корисно за други луѓе да не се зафркнат на истиот начин, ама кај нас, нели, луѓето пошо плукат многу. И луѓето не би излегнале јавно да зборат за такви работи. Што е првата дневна аналитика, што се случи вчера, е 500 долари кражба на студент, мислам, од Македонија, што е жално. Али е голема лекција за него и за другите. Тоа е првата аналитика.